Се уредува површината пред стариот здравен дом во Штип, согласно програмата на локалната самоуправа. Овде треба да се обезбедат околу 20 нови паркинг места кои ќе може да се користат од граѓаните кои живеат во центарот на градот, но и од сите останати. По уредување на паркинг површината, паркинг местата ќе бидат дел од програмата на јавното претпријатие Стипион и истите ќе се наплаќаат. Општината за ово уредување издвои 700.000 динари, пари од општинскиот буџет. Се наоѓаме во зградата на стариот здравствен дом, веднаш позади гимназијата Славчо Стојменски, заради потребата од повеќе паркинг места, овде се започнати активности за уредување на површината, платото пред старата зграда на, односно зградата на стариот здравен дом, и се надевам дека овде ќе се обезбедат повеќе од дваесетина паркинг позиции, паркинг места, кои што дополнително јавното претпријатие Стипион ќе ги стави во програмата за наплата на паркинг површини. Некаде околу 700.000 денари се инвестирани од буџетот на општина Штип за да се уреди оваа плато и да биде јавно достапно, со оглед на тоа што станува збор за јавна површина. Јорданов посочи дека во наредниот период се разгледува можноста во центарот на градот да се изградат паркинзи на две и три нивоа, кои ќе бидат достапни за граѓаните. На овој начин ќе се решава проблемот со паркинг местата во централното градско подрачје. Еве, сите оние кои што го користат централното градско подрачје да имаат повеќе паркинг простор, кое што од ден на ден е сѐ поголема потреба. Во таа насока, како локална самоуправа, размислуваме во наредниот период да се проектираат неколку решенија за дополнителни паркинзи на две или на три нивоа во центарот на градот, со цел да се задоволат потребите и барањата на граѓаните. Изминатиот период на територија на општина Штип во повеќе населени места, на јавни површини пред стамбени згради се уредуваа простори кои се наменети за паркирање. Истите се достапни за граѓаните, со цел да се стави крај на проблемот со наоѓање слободно паркинг место.